Bačar Bitola, neko pogreši gradu, ne li? Dobro večer, Bitolčanki i Bitolčani. Posebno zadovoljstvo mi je sekojaš koja dojanja u ovaj grad, za koji jas, minatata godina, go narekov, istorijski od centarna Makedonija. Poštovani prijatelji, на оваа генерација македонски политичари и се падна да ги решава проблемите кои 30 години ја кочаја оваа држава во одењето кон напредниот, кон развиениот свет. Во нашиот мандат ни падна да ги решаваме најтешките проблеми и предизвици кои некои пред нас, заради популярност, заради политички рейтинг или заради ситни партиски и лични калкулации, не сака, може би и не можеа да ги решаваат и конечно да ги решат на задоволство на сите нас што живееме во оваа прекрасна држава. Оваа генерација македонски политичари реши да не губи време, да не ги броји годините кои поминуваат, туку час поскоро да направи подобар амбиент за сите нас, да просперираме и се зафати еден по еден со најголемите проблеми. Прво, веднаш во првите 100 дена од новата влада го реши долгогодишниот проблем со нашиот источен сосед Бугарија, а веднаш потоа ги вложи сите ресурси, ги ангажираше најпаметните глави во оваа земја да го реши проблемот за кој многумина мислеа дека не може никој да го реши. Проблемот кој во меѓународната заедница беше третиран како замрзнат конфликт и кој многумина и заборавија кога почна за прв пат да се решава. Проблемот со Грција околу нашето име дефинитивно го реши оваа генерација македонски политичари, предводена од господинот Зоран Заев. Ја гледам госпоѓа Јасилјановска Давкова, вели, на таа била родена во република, во Народна република Македонија. И сега требало да земе лична карта од република Северна Македонија. И тогаш таа нема да била истата. Ке била некоја друга. А мамбре, јас сум роден во Социјалистичка република Македонија. Децата ми се родени во република Македонија. И сега тие деца се од друга земја? Не се моите деца? Не, ова е нашата земја. И треба да знаеме дека сме Северна Македонија. И остануваме македонци. Кој што зборуват македонски јазик. Ама сега, почитувани граѓани, имаме земја признаена од целиот свет. Грутка парче наше земја, кој што никој не го спори. Сите го поддржуваат. Каде што живее мултиетнички народ, од сите заедници. Но и тој народ што беше оспоруван, македонскиот, е признаен од целиот свет. Нашиот официјален македонски јазик е признаен од целиот свет. Па за тоа ни гинеа татковци, дедовци и прадедовци. Отворете ја веб страната на Обединетите нации и ќе видите, пишува македонци, македонски јазик, ни беззвездичка, нема ни фуснота, чисто, постигнавме се што нашите предци сакале. Да го избереме Стево Пендаровски, идиот председател на сите граѓани на нашата земја. Да живее Битола, да живее Северна Македонија, да живее целиот наш народ.